еден наш, може слободно да кажеме колега, односно каратист и амбасадор спортски во Соединетите Американски Држави, меѓутоа многу често се јавува во нашите емисии. Дејан Милошевски едноставно бележи големи резултати и одлично го промовира македонското карате, македонскиот спорт и воопшто македонската држава, државата Македонија, нели, вон нашите граници. Тој живее и работи во Соединетите Американски Држави, родом е од Кичево, па еве кое е неговото последно достигнување. Да го слушнеме кратко Дејан Милошевски. Здраво, Македонијо! Јас сум Дејан Милошевски, македонец што живее во Соединетите Американски Држави во Чикаго. И денес се обраќам со гордост, почит и полно срце. Минатиот месец, во Монтереј, Мексико, се одржа најголемото панамериканско карате првенство досега. 563 натпреварувачи од 28 земји, сениори, У21 и пара карате категории, за прв пат заедно. Јас бев дел од американската судиска делегација и токму таму се испиша историја за Америка и за Македонија. Како прв во историјата на Соединетите Американски Држави, добив директно рефери А лиценца, највисока судиска карате титула за борби. Прескокнав пет пониски лиценци, нешто што никогаш не било дозволено, ниту направено. А уште поголема гордост, ги положив и двата испита со 100% точност. Единствен меѓу 105-те судии од целиот континент кои што учествуваа таму. Ова е голем момент и за Македонија. Денес сум единствениот Македонец со две континентални лиценци, и за борби и за кати, во Европа и Панамерика. Највисоката лиценца ми беше лично доделена од претседателот на Панамериканската карате федерација, доктор Хозе Гарсија Мањон. И сето ова го постигнав без државна поддршка, без институции зад мене. Единствената поддршка од Македонија што ја имав беше нашата македонска црква токму тука во Чикаго, Свети Кирил и Методиј. И за тоа од срце сум благодарен. Останатото беше само работа, визија и срце што не се откажува. Судев финалиња, водев судиски тимови и на секој чекор со гордост кажував кога ќе ме праша од каде си: „Јас сум од Македонија.“ Ова не е само мој успех, ова е порака. До секое дете, до секој млад човек, до секој што сонува: не чекај поддршка, биди поддршка на самиот себе. Сонувај, верувај, работи и ќе победиш. Оваа светлина што ја носам со себе, ја враќам токму назад во Македонија. Ви благодарам.